Да се прекине палењето на ѓубриштето, да се затрупува редовно, да се стави видео надзор, затоа што нема, и обезвредувањето работи 24 сата, а не само 8 сата. Тие се барања. Кога тие барања ќе ги исполни, и барање да поднесе до владата за помош. Дали до армијата, до кого сака, до општината да поднесе барање за помош. Кога ќе ги исполнат овие барања, возилата од Гостивар ќе бидат пропуштени. Само возилата од Гостивар. А за другите возила не пропуштаме. Додека не се најде нова локација. Русино не го даваме. Наше право е додека нема алтернативна депонија, ние нема кај да ги носиме нашиот смет. Значи, гостиварскиот смет ние го менаџираме без никаков проблем. Првиот чекор ние го направивме, значи, од другите градови нема да има смети за ова, ние ги поддржаваме граѓанската иницијатива. И сите ние сакаме да имаме една современа депонија со сите европски стандарди. Ние сме за ова. Значи, фактички, додека немаме таква депонија, ние сметот на Гостивар и гостиварчани мора горе да го носиме, нема кај да го носиме во град. Замислете два дена да не работиме ние, што ќе се случи во град?